Завршува реконструкцијата на државниот пат градско Росоман-Дреново. Целосно рехабилитирани се 12 километри. Поставен е нов асфалт, а се обновува и сообраќајната сигнализација. Скоро е завршена реконструкцијата на регионалниот пат што иде од градско до Росоман, значи од Росоман до Дреново го направивме, а се продолжи од Дреново се до Фаришката клисура, значи уште едно 10 милиони денари, вложивме таму. Воедно, штом ќе завршат машините кои што се моментално работат на клучката кај градско, веќе ќе започнат активностиве за рехабилитација на најоштетените делови од патот од Кавадарци до Росоман. Значи, вредноста на таа инвестиција ќе изнесува околу 35 милиони денари, а ќе бидат рехабилитирани вкупно 5,5 километри од тој пат. Паралелно со реконструкцијата на овој патен правец почнаа градежните работи за изградба на експресниот пат градско Прилеп. Моментално се работи првата фаза во должина од 10 километри. За оваа намена се предвидени 32 милиони евра. Од Министерството за транспорт и врски велат дека освен изградба на нови патишта, во исто време се работи и на одржување на постојните патни правци. Освен изградбата на експресните патишта, мора и ќе продолжиме во иднина да внимаваме на безбедноста на сообраќајот, и затоа ја зголемивме програмата на Македонија пат прв пат во историјата на 22 милиони евра. Ние секоја година ќе ја зголемуваме оваа програма бидејќи се работи за одржување на патиштата. Мора да продолжиме со одржување на патиштата додека се градат нови експресни и нови автопатишта. Инаку во тек се и активностите за втората фаза од изградбата на експресниот пат градско Прилеп. Таа ќе се изведува во соработка со Европската унија и комплетната инвестиција на двете фази ќе изнесува околу 70 милиони евра. Градежните работи за втората фаза ќе стартуваат на почетокот од идната година. Младите луѓе да не заминуваат од државата и да не бараат вработување само во јавната администрација. За ова ќе се залага Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вели лидерот на партијата Зоран Заев, кој денеска го посети Велес. Првиот човек на партијата вели дека мора да се вратат парите кај народот. Да се обидат да станат сами своји газди. Ке дадеме донации од 10.000 евра, а не да се задолжуваат младите. По 10.000 евра да отворат свој собствен бизнес. Ке ги ослободиме малите предпријатија од сите даноци во првите 3 години со конечна цел да вработуваат, да отварат нови работни места. Државата е подготвена да се откаже од тие даноци, но ќе има нови плати, кои што преку потрошувачката повторно државата ќе го земе данокот на додадена вредност. Но конечна цел ќе биде работни места да се отворат овде во Македонија. Од СДСМ велат дека ќе се работи и на зголемување на минималната плата. Според председателот на Социјалдемократскиот сојуз, неопходно е да се премости јазот меѓу ниските и високите месечни примања. Во севкупниот амбиент на креирање мора да отвориме можност младите да гледат своја иднина овде. Тој зап на ниските плати мора да го премостиме со повисоките плати. Овде е неопходна државата со сите своји ангажмани да дојдеме до една просечна плата од 30.000 денари. 4 члено семејство со 2 родители и 2 деца со 1.000 евра приход навистина ќе може достоинствено да го креира својот живот овде во Македонија. Тоа е планот за живот во Македонија. Лидерот на СДСМ денеска од Велес повтори дека ќе нема одлагање на парламентарните избори, а партијата е подготвена за нив. На Зоран Заев и политичарите од СДСМ не име местото во Велес. Вака Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН реагираше на денешната посета на лидерот на Социјалдемократскиот сојуз. Срамно е аболиционариот Зоран Заев, кој денеска живее во повеќе милионски луксус, да говори за сиромашен и пустошен Велес. Кога СДСМ беше на власт, Велес од град на индустријата стана град на невработеноста и сиромаштијата. СДСМ ги распрачи најголемите фабрики во градот и остави јадници наши сограѓани без работа. Рекордни 16.912 невработени лица остави СДСМ во Велес. Од ВМРО ДПМН додаваат дека народот се уште се сеќава како СДСМ ги уништи најголемите индустријски гиганти во Велес.
Партијата потсетува на затворањето на свилера, графичар, Бетон Интернационал. Паметот велеше дека кога бизнис кланот на Заеви влезе во фабриката Киро Кјучук, го забраа производството и со години се поигрува со судбината на вработените. За разлика од времето на СДСМ, денес граѓаните гледаат дека тоа што беше уништувано се враќа во живот. Фабриките кои СДСМ ги затвори добиваат нови инвестиции и се рестартираат. Велес економски се опоравува и почнува да чекори напред. За прв пат по 20 години се отвори нова фабрика во нашиот град, фабриката Маркарт, во индустријската зона Краслар. Од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН велат дека со најавените инвестиции за отворање на свилера и порцеланка ќе се отворат дополнителни 2000 работни места. ВМРО ДПМН ја почна кампањата за посета на сите населени места во државата. Караванот синоќа стартуваше од Велес. Од партијата велат дека на средбите со жителите ќе се разговара за планираните проекти, реализираните активности, но и да ги слушнат проблемите со кои се соочуваат граѓаните. На вчерашниот голем собир на ВМРО ДПМН председателот Никола Груевски најави дека почнуваме. Она што денеска го правиме е токму тоа. Почнуваме со посета на секое едно населено место, почнуваме со посета во секоја општина, во секој град, на состаноци со граѓаните, на состаноци со жителите на овие населени места, со цел да побараме да заврши оваа криза. Предолго траеше, беше наметната од страна на СДСМ, ги оштети и граѓаните и државата и затоа е време да ставиме крај на оваа криза. Ќе побараме од граѓаните поддршка од најмалку 63 пратеника, поддршка за крај на кризата и поддршка која што ќе значи неможност на Зоран Заев да тргува со македонските национални интереси. Исто така ќе разговараме и за проектите, ќе разговараме за она што веќе сме го направиле, но и она што планираме да го преземеме како наши политики или како проекти во наредниот период за нови работни места, за нови фабрики, за нови инвестиции, за покачување на пензии, за подобар животен стандард, за инвестиции во здравство, во образование, во инфраструктура, за сите реални проблеми кои што ги имаат граѓаните, за кои што ќе се потрудиме да понудиме решение во нашата програма.